Што се случува во меѓувреме со СДСМ? Менува еден лидер, уште еден лидер, трет лидер, кој што во цела изборна трка, значи вториот лидер што е? Цело време и беше протежиран и поставен од Зоран Заев, така? Зборам за Димитар Ковачевски. Ковачевски. Овој сегашниот лидер е познат како најдобар другар на Зоран Заев, Бенко Филипче, со кој што возеа мотори, децата им се дружеа, и два месеца во предизборието тие го минаа нераздвоени, заедно качени на јахта. Добро, одеа и до Дубај, одеа. Тоа е веќе очигледно дури и за гласачите, оние ревносните гласачи на СДСМ. Кој што малата излезност во оваа година, јас сметам дека е и казна од нивна страна, бидејќи мислам дека половина од нив не излегоа. Половина од нив не излегоа. Да. Мора и повеќе. Затоа е ваков резултатот за СДСМ. Тие може да бидат втори, може да не добијат, но да бидат пети, односно четврти по гласови во град Скопје и да бидат на левел на на ниво на ВЛЕН, на Левица и на ДУИ.